Фатени се двајца крадци на рози кои ширум Велес се садеа на денот на пролетта, 21 март. Велешката полиција им поднесе кривични пријави за кражба на 33-годишниот БЦ и 35-годишниот ТА, двајцата од Велес. Пријавените во периодот од 21 март до 2 април 2014 година во повеќе наврати од корнала садници на рози засадени на различни локации во градот, кои подоцна ги продавала на градскиот пазар во Велес на различни луѓе. Имено од парковите, лоцирани на локациите, жардинјера кај основен суд Велес, зелената површина кај семафорите од левата и десната страна, жардинјера кај Роза Сала и кај ресторант Глориус, зелена површина кај Младенски парк, потоа жардинјера кај споменикот Панко Брашнаров, како и жардинјера на улица Димитар Влахов. 20 велешани од Корнале вкупно 193 садници рози, со што на јавното комунално препријатие Дервен му нанеле штета од околу 17.000 денари. Секторот за внатрешни работи Велес постапи по барање од јавното комунално предпријатие Дервен. Дел од украдените садници се пронајдени и се вратени на јавното комунално предпријатие Дервен. Од секторот за внатрешни работи од Велес велат дека пријавените крадци и се добро познати на полицијата и се претходно пријавувани за кривични дела, за што им се изрекувани и затворски казни.